Добар ден на сите, ви го честитам денот на планината и сега гледам дека наредната година веројатно ќе треба да го промениме местото на средба, бидејќи ова станува претесно. Од година на година се повеќе следбеници имаме на овој ден. Оваа година Комисијата за доделување на наградите Даре Џамбас немаше лесна работа. Имаше многу спортски планинарски успеси, меѓутоа успеавме, односно комисијата успеа да ги одреди следниве лица и клубови за престижната награда Даре Џамбас. Посебно задоволство и чест ми е да наградата за врвно спортско планинарско достигнување за 2014 година, а веројатно и врвно македонско спортско достигнување за 2014 година да му ја доделам на Здравко Дејановиќ. Како што знаете, Здравко Дејановиќ е тој кој што оваа година успеа да го искачи А вие со цигарите престанете мате? Еден од најтешките врвови светски за искачување. Нема да ги бројам другите спортски успеси на Здравко, меѓу кои еден од попретежните е и качувањето на Еверест. Здравко! Добро, одлично. Има, ама не, добра е сликата. Ви напоменам само дека сите мои успеси поврзани со планинарството, со високогорството, со гимализмот, ги споделувам со Федерација планинарски спортови, каде што сум член и каде без заедничка работа, заедничко вложување, нема да има ваков успех. Се надевам и следната година дека ќе имаме прилика пак да се. Много е светла. Да му посакаме сите заедно на Здравко наредната година да го оствари планот кој што е зацртан. Ќе видите што е. Признание за постигнати резултати во планинарството за 2014 година се доделува на Маја Лазич од планинарскиот клуб Кораб Скопје. Каде е Маја? Маја Лазич. Кој ќе дојде ќе... Ајде, Маја! Ништо домаќи не. Оваа година имаме чест да доделиме награди за две престижни експедиции кои што се одржаа во рамките на Федерацијата на планинарски спортови на Македонија и во склоп на Балканската планинарска унија. Една од тие експедиции и на сите членови на таа експедиција им се доделува награда, тоа е македонскиот тим на Балканската планинарска експедиција Елбрус 2014. Го молам Живко Темелковски, водичот на експедицијата. Само два збора, нема повеќе да ве замарам. Прво да ви го честитам денот, светскиот ден на планината и два збора за експедицијата. Ова е четврта експедиција поред, БМУ експедиција. Првата беше во Киргистан на Памир, искачувањето на Пик Ленин, втората на Казбек во Грузија, третата лани 2013 година во Иран на Дамават и оваа година во Русија на највисокиот врв во Европа. На сите овие 4 експедиции присуствуваа представници од Македонија. Македонија, односно ФПСМ, е единствен
единствена држава која досега учествувала на сите БМУ експедиции. Им честитам на учесниците. Ги повикувам учесниците на експедицијата. Мери Костадиновска, од Кожух, Гевгелија. Мери, честитам за тебе, слика. И честитам на Мери, таа беше представник на ПД Кожух од Гевгелија во македонскиот тим. Тома Лозановски од планинарско друштво Ѓорѓи Наумов Битола. Срци го! И на крајот, меѓутоа, тоа не значи и последен, Тодорче Ѓорѓиев од планинарско друштво Чеплес од Венес. Благодарам уште еднаш. Имаме уште една експедиција, све најдобро. Тоа е признание за особен успех се додели на учесниците на експедицијата Алпи 2014. Го молам Васил Трендафиловски, водичот на експедицијата од Бистра Скопје, да пристапи да добие наградата. И го молам да им додели признание на другите членови од тимот. Добар ден, Трендафилов, успехот ова година беше во искачување на наскока на Дупор Шпице од италијанска страна и успехот исто така беше во искачување на Монка, меѓутоа од италијанска наскока досега не искачаме од страна на македонци, така да се надевам тие што гледат презентацијата ќе може да видат каде, како се што вика и други ќе се пробадуваат по тие наскоки. Инаку учесници на таа експедиција беа следните членови. Прво, Горан Срезовски од планинарско спортски клуб Бистра Скопје. Александар Кирковски од планинарскиот клуб Македон Скопје. И Никола Андоновски од планинарскиот клуб Бистра Гостивар. Благодарам. Екипта сега. Екипта. Го најавувам Љупчо Котевски, кој што ќе ги врачи наградите за клубски достигнувања. Добар ден и од моја страна, честит празник и за многу години. И да не има се уште на брвовите низ целиот свет. Награда на клуб за долгогодишна активност и придонес за развивање на планинарството во Македонија се доделува на планинарскиот спортски клуб Бистра од Гостивар. Го молам представникот на Бистра од Гостивар да приде. Тука има дополнително нешто да се прочита за овој клуб. Планинарскиот спортски клуб Бистра од Гостивар е основан 1984 година. Клубот во своето 30 годишно постоење активно зема учество во одбележување на многу манифестации од општински и републички карактер и афирмирање на планинарството кај граѓаните во градот Гостивар. Организатор на планинарски марш Аџи на река, кој секоја година е се помасовен со учесници од Македонија и странство. Несебечно ангажирање кон најмладите на возраст од 4 до 9 оделение и иницирање интерес и љубов за планинарскиот спорт со вршење на обука и планинарење. Да продолжа така. Ова треба
Одиме понатака. Награда на клуб кој во 2014 година постигнува извонредни резултати се доделува на планинарскиот клуб Кожув од Гергелија. Клубот Кожув оваа година организирал преку 30 акции на локално ниво на планината Кожув и 3 мемориални маратони. Учествувано скоро на сите републички акции, а на меѓународно ниво се искачени врвовите Елбрус, Триглав, Писбое и други. Му честитам на клубот и на АЦ. Ja molam Kate Acevska da predaде признанието за најмлада планинарска надеж во Македонија. Мене ми беше доделена најголемата чест да доделам награда на најмладиот учесник Нена Георгиева од Велес. Се желби да продолжи, таа веќе има искачено со уште глава неколку пати, благодарение на незинот татко, кој седи тука да се слика. Се желби да стане планинарка. Голема и Еве татко и така. Ајде. И наградата за животно дело Даре Джамбас, комисијата оваа година ја додели на долгогодишната планинарка со огромно искуство како на нашите планини, така и на 3 континенти во светот, Африка, Азија, Европа, на Катица Арсовска, ако е Радица Арсовска. Не ја гледам. А, тука ли? Дошла. Радица. Ами че се качиш на врътно, може да дойдеш овде. Идем. Бидејќи Радица се уште не е стигната, наградата шукаја, ама ја нема. Наградата ќе ја предадеме на снаата. Имаме уште 2 благодарници плакети, а тоа се за нашите најголеми спонзори за оваа година. Аџи Бадем Систина, не знам дали има представник од Аџи Бадем Систина. Јас ќе им ја предадам наградата и плакетата. И пивара Скопје. Дали има не представник од пивара? И таа јас ќе ја предам. Го молам Горан да ги предаде лиценците на водичите на планина Горан Николовски, кој што ги добија оваа година.
Nikola Donovski, čestitke. Ljubiša Dasevski. Jovan Pavlov. Snježana Troječanec, čestitke. Blagoje Petruševski. Mijalčo Božinovski. Тука е славеничката. Дојди. Ajde mala pauza, čestitke Radice. I posakувам по натамошни успеси на Радица. Се заблагодарувам од срце на председателството, а и на целото планинар собрание на за планинарски спортови, за укажаното внимание на ова голема за мене сатисфакција за повеќе од 30 годишниот труд мој, односно активност што сум ја имала како планинар, како високогорски планинар со елементи на алпинизам. Исто сакам да им благодарам и да ги поздравам сите планинари кои што од тоа време, од пред 30 или 20 години, со кои сум делела све, мислам, и сум постигнала многу работи, ме поддржувале уште од тоа време и на некој начин им благодарам за сите оние знаења кои што ми се пружени од страна на учители, инструктори и тоа, да, и сите души кои се залагале и допринеле за моите успеси, се разбира. Исто сакам да се заблагодарам на мојот брат Живко, исто алпинист и планинар, кој што ми бил најблизок учител и кој што многу вложи во мене со поддршки, со совети, но во исто време тој беше и најголемиот мој критичар, кој укажуваше на сите мои грешки и со цел да учам од грешките, значи да не се направени тие заводно, него да научам што не треба да правам. Поздрав исто така сакам на сите млади генерации што сега со со голем ентузијазам и со голема брзина напредуваат и постигаат големи резултати, што многу ме радува и нека идат само напред. Čestitke še za Radica, ние да продолжиме. Да. Марин Стојановски. Игор Радичевски. Любомир Котевски. Петар Нолев.
Катица Борисова. Катица. Трајче Банковски. Зоран Костадинов. Зоки. Живко Темелковски. Душко Бошковски. Љупчо Деварлиев. Љупчо Деварлиев. И дозволите во името на Центарот за одлука да му ја доделам наградата на председател, односно лиценцата на председателот на Комисијата за планински водичи Горан Николовски. Ви посакувам пријатен ден, ве поканувам на традиционалното планинско гравче и да ве информирам дека автобусите за Скопје ќе бидат поставени во 15 часот и 30 минути. Пријатен ден.